Направени потребните подготовки за претстојната зима од страна на јавното претпријатие Стипион во Штип. Исправна механизација, дополнително помошна механизација, екипи за интервенција, тие целосно се спремни. Директорот Панче Стефановски за М-нет телевизија истакна дека тие како претпријатие имаат приоритети за улици и критични места за интервенција, како за влезовите и улиците во градот, така и до сите пристапи до Клиничка болница Штип. Одржавме координативен состанок со надлежните институции во врска со подготвеноста за зимската сезона. Јавното претпријатие ги направи сите потребни подготовки. Нашата механизација е исправна, сервисирана и подготвена за интервенција. Исто така имаме ангажирано дополнителна помошна механизација ако се јави потреба од тоа. Имаме оформено екипи за интервенција, имаме утврдено приоритети на улици и критични места за интервенција. Во приоритетите спаѓаат влезовите на градот, сите пристапи до клиничката болница, улиците во централното градско подрачје и булеварите. Додатно Стефановски вели дека тие имаат набавено доволно количина на песок и сол, па затоа временските неприлики нема да претставуваат пречка за нив. Имаме набавено и на залиха доволни количини на абразивни материјали, песок и сол и сме подготвени за сите временски неприлики, да се надеваме дека нема да имаме сурови временски услови оваа зима. Инаку, веќе од 15 ноември започнуваат стандардните препораки за сите учесници во сообраќајот да се прилагодат возилата со зимска опрема, гуми и ланци, прилагодена брзина и секако да се следат условите кои ги нудат патиштата.